На крајот од првото полугодие за учебната 2013 година, директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Лазар Димитриев, дава позитивна оценка за остварените проекти и ангажираноста на средношколците во однос на наставните активности. Првото полугодие е пократкиот дел од приказната што се нарекува учебна година. Почна на време, почна добро организирано, финишира во еден друг дух. Новогодишен, празничен, релаксиран, училиштата се украсени, учениците се занимаваат со, освен со финиширањето на учебната, на првото полугодие од учебната година, и со приредби, претстави, хуманитарни акции, што не е исклучок и во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Мислам дека после четирите напорни месеци на учење и усвојување на новите знаења, периодот од неполна една седмица ќе го искористат за релаксација, за дружење, да им посветат внимание и љубов на тие што го заслужуваат, на семејството, другарите, пријателите. Следната година пред ова училиште стојат нови предизвици, започнувајќи со екстерните тестирања кои се закажани веднаш по завршувањето на зимскиот распуст и за кои директорот очекува позитивни.